Радио Протаставре Попаѓ. Радио Протаставре Попаѓ. Еве, почитувани слушатели, денеска имаме една најинтересна тема. Радио Протаставре Попаѓ. Ти челматејче, ти црно славејче, прими една порака. Сите твои трикови овде просто не палат, во пекол ќе те однесам. Сега, Прота Ставрофо, Прота Ставре Попаѓ има да ни каже нешто. Ај да видиме со, да летам во вселената и да ни го туриш во мозок пак, ако треба. Ајде уште еднаш. Јас се жртвував и ќе бидам жртва. Зар ја сакате мојата смрт? Зарем го сакате моето тело? Јас ќе се жртвувам. Јас, јас. А сега ќе ги слушнеме Попаѓот и Тимче од Матејче како зборат на телефон. Ало, Тимче Матејче, мојот надлежен, претпоставен. О, чедо мое, да ти го бакнам кларинетот топло. А јас тебе саксофонот, како во младешките денови, дали се сеќавате? Како не, како не. А посебно задоволство беше начинот на задните екстремитети, како ги негувавме. Божанствено. Него затоа толку каси се испразнија, затоа толку многу испреплетени афери, него кажи ми како е таму. Еве, тука јас сум, знаеш, малку зафатен. О, а дали уште имаш таа куќна помошничка што ти го чисти рѓосаниот пиштол? Не, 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 овој пат јас тебе те имам пренесено жеден преку вода, затоа што господичката Венера моментално пуши и не знам дали осеќа, леле, дај ми да зборам, умрев, пукнав, пукнав за неа, а не пукна по мене. И по тебе, него дај ми ја прво таа. Кај си, бе, ти, море? Кај си? Леле, Венера, што правиш таму, ќе те молам? Леле, ќе те молам. Зарем мене ме запоставуваш? Еми, ја тука пушам. Што пушиш? Абе, качак, качак. Добро. Ајде, сега сум зафатена, ќе се чуеме попосле, јави се, знаеш каде. Добро. И што е, бе, секретарче, ти сега така љубоморен си, шо е работата? Немај гајле, толку каси испразнивме. И на Јован епархијата, и во наша епархија, и таму во твоја епархија. Му правиш зугуми, бе, на овој мојот непријател со П буквата. Леле, да не не чујат, немој, ќе завршиме. Многу лошо. Абе, ја на поглаварот, него матом не му давам тука во моја епархија да стапне и му правам бели таму, велам дека краде, дека прави, затоа што ги уценувам. А на поглаварот е добар најден, само оној П, П, П. Кој, Пабло Пикасо? Е, така, добро е. Него знаеш што? Ти знаеш дека ние топло се дружевме во многу неспани ноќи. Продолжи, ужива, еден живот е. Јади, пи, што повеќе жени, што повеќе машки, женски, све по список удирај, младо, старо, и уживај, кради све, дрпај. И ќе се чуеме јас и ти. Пак и ќе си доеме на нашето. Знаеш што мислам, а? Добро, ајде, довидување и поздравија. Таа. Тимче од Матејче, ти црно славејче, ај на здравје бричење. Ај на здравје бричење, со кратко пострижување, предмет стена и смејување. Направи овој, ај, Ѓорѓоски. Леле, ама добра идеја ми даде. Молчи. Нема прота Ставро попаќ, него ќе има Молчи. Ѓавол прота Ставро попаќ. Ле. Се мрднавте, господине Ѓорѓоски. Ете така, почитувани слушатели, гледате Тимче Матејче со неговото секретарче како весело напредуваат во нивните наопачки кариери. Тука еден што мора сите да знаеме дека без нив милион пати подобро во име на Бога, во име на црква, ќе се оди напред, а со нив доле под земја во пеколот. На здравје, ваше да одберете. Бог и правдата и Петар или доле со Протоставрофор, со Тимче Матејче и со ѓаволот. Ваше да одберете. Јас имам одбрано одамна. Повелете, вие сте на потег. До тогаш, довидување.